Добро вечер. Минути за најновите информации од културата. Македонскиот филм Силјан во режија на Тамара Котевска и во продукција на Конкордија е годинешниот македонски кандидат за наградата Оскар за најдобар интернационален филм. Продуцентот на филмот Јордан Чопетковски и режисерката Котевска велат дека Силјан настанал случајно, во пауза додека се подготвувале за снимањето на долгометражниот филм Човек против јато. Деталите од прилогот на Ивана Крстеска-Јаневска. Режисерката Тамара Котевска, која веќе имаше голем успех како коавтор на Медена земја, македонскиот документарен филм кој во 2020-та имаше 2 номинации за Оскар. Повторно е македонски кандидат за Оскар за најдобар интернационален филм и за најдобар документарец со филмот Силјан. Филмот е чиста документаристика на кој што од после како е снимен целиот материјал е најдена таа форма со бајката за Силјан и тоа му го дава тој игран момент или играно чувство, меѓутоа филмот е чиста обзервација на штрковите и на земјоделците. Со тоа што јас не можев да одолеам на тоа да искористам таа приказна моментот кога го најдовме човекот, бидејќи нас не ни беше во план тој човек. Ние сакавме да снимаме некој краток документарец, environmental, значи еколошки документарец за смената на патот на миграцијата на штрковите, бидејќи со се поголемиот број на диви депонии, тие престануваат да мигрираат, остануваат да јадат тука и при тоа голем број умираат. И кога го запознавме Никола и кога видовме дека и тоа е човек кој што е во транзициона фаза да почне да работи на депонија, кој што има сериозна криза со земјоделието, паралелата беше за мене премногу атрактивна како автор. Продуцентот на филмот Јордан Чопетковски и режисерката објаснија дека Силјан настанал случајно во пауза додека се подготвувале за снимањето на долгометражниот филм Човек против јато. Патот на Силјан не бил ништо полесен од оној на Медена земја. Од барањето на финансиери до почетокот во кој учествувал само мал тим, составен од режисерката Тамара, снимателот Жан Дакар, монтажерот Мартин Иванов и продуцентот Јордан Чопетковски. Во конкуренција од 20 филмови за наградата на Музата, Силјан го освои првото место и беше прогласен за најинспиративен филм на Венецијанското биенале. А до прва го очекуваат уште многу фестивали и секако номинациите за Оскарите, но и уште една значајна вест за која допрва ќе се зборува. Во необична атмосфера под звездено небо со месечевата светлина во градскиот парк во Скопје се снимаа делови од проектот видео приказна Никнало цвеќе шарено од третиот солистички албум на Елена Андоновска. Албумот содржи обработки на 10 македонски народни песни со музички аранжмани, чии автори на поодделни песни се Ангел Ќосев, Благојче Трајковски и Златко Миладиновски. Вечерва, токму на оваа летна сцена Лепеза во градскиот парк во Скопје, снимаме проект кој што е насловен видео приказна Никнало цвеќе шарено, според мојот последен трет солистички албум, кој што го носи истиот наслов Никнало цвеќе шарено и кој што едно продолжение на онаа приказна која што ја работам јас веќе долги години назад, непосредно после издавањето на првиот, вториот солистички албум, следуваше и трет албум и ова мислам дека е еден најсоодветен начин да направам промоција на она што заедно со мојот тим па повеќе од една година го работевме во студио. Видеоприказната е замислена како концерт без публика и сметам дека преку видео материјал е можеби најсоодветен начин да нештото го доближам на публиката. И од таа причина сакав да некако ја опишам и ја раскажам целата приказна на албумот, онака на сцена со целиот оне музички тим кој што зема учество во снимањето на албумот, да на некој начин заедно ја раскажеме и ја доближиме до самата публика. Публиката ќе може да го проследи целиот овој видео материјал некаде во втората половина на октомври месец, бидејќи ќе се работи на комплетниот изглед на монтажата и
сакам да изгледа совршено како и се она што го работев изминативе години. Навистина сакам да наликува на она што е препознатливо за мене и за стилот кој што го негувам на долги години. Верувам дека на публиката многу ќе се допадне, бидејќи ова е проект кој што јас го посветувам на целата Македонија, на целиот македонски народ и на сите оние кои што со целото срце ја сакаат македонската народна песна. Хембој, етнолошко-документарниот филм од етнологот Елизабета Конеска, во продукција на Музеот на Македонија, освои награда во Хрватска. Филмот се надпреваруваше во конкуренција од 134 филмови, пријавени на фестивалот ТЕФ Фест Крк 2025. Филмот е снимен во текот на 2014-2015 година и скоро 10 години подоцна, во 2023 тој е сведоштво за наследството на занаетите и традициите, како и секојдневните активности во мултиетничката средина во Скопската чаршија. Повеќе децениската продукција на етнолошко-документарни филмови во музеот, како и презентирањето на овие филмови на фестивали во регионот и во светот, има голем придонес во популаризирање на македонската визуелна етнологија во меѓународни рамки. И со оваа информација ги завршуваме вестите од културата. Ви благодарам што и денеска бевте со нас.